Почнуваме со дебатата. Наша прва гостинка, потоа ќе ни се приклучи Васковитова психијатар, но наша прва гостинка Татјана Алексич, наш редовен коментатор, ако можемо така да кажем, од Средното училиште Ради Обшински Корчагин, Средно Обшинско училиште. Професорки, добро дојдовте во студио 10. Овој пат говориме за некои неубави теми за кои што алармиравме постојано, меѓутоа сега се многу близко до нас. Не дека не се потресувавме кога ќе ги гледаме во Америка, но сите постојано и вие и сите оние кои што ги познаваме алармираат, луѓе имаме сериозен проблем, системски проблем, меѓуврсничко насилство, булинг. Дека тоа што го гледаме во Америка не е толку далеко и ете кој се случува во Белград. И веројатно, која е она прва помисла која што кога ја видовте веста вчера, како наставник, како професор? Побогу, што се случува? Никаш поблиску не ни било, буквално не се случи во дворот што се вели, оно што сме го гледале од страна, сега не стаса. Детето на некој начин, својата лична војна не пренесе на сите и ова е буквално војна која треба да сватиме сите како лична и институционална војна, да се мобилизираме најитно што можеме и да ги решаваме работите превентивно, не отпосле. Значи, ние секогаш епитемејски, кога ќе се случи нешто, па потоа разговараме. Сведоци сме последните деценији, таа транзиција која трае три децении, дека оди се полошо и полошо. Не на подобро, туку нештата се влошуваат. Кога едно дете убијец, иако ми е тешко да кажам, дете убијец, сепак момчето на 13 години ги планирало убиствата, се јавило после тоа. Значи, вчера имаше прес началникот на Српската полиција и председателот на Србија и кажа дека веднаш после дојавата на директорката на школото дека има пукање, се јавило момчето и кажало дека убило своји соученици и изјавило за себе, кажало дека е психопат. Сега јас не сум компетентна за тоа, ќе зборат психолозите, колку психопатите, социопатите, нарцисите, на поремечени личности се свесни дека се тоа или детето влегло во таа игра, не знаеме, тој булинг кој ме вршен притисок, поради кој менува, ги ротирало одделенијата во рамките на истото школа, значи имал проблем кој не можел да се реши, да му се амортизира на некој нормално почовечен, поразумен начин, да значи, буквално да ескалира во негова потреба да се одмазне на тие деца кои неговата, како што разбравме, бил исклучително интелигентен и успешен во повеќе сфери, набројува дека бил и активен во вон училишти активности, добар и спортисти, и каратисти, го интересирале астрологи и се. Значи, едно исклучително дете кој било етикетирано од своите ученици како штребер, како бубалица. Значи, некако во последно време некогаш сме се радувале на тие вуковци, ги нарекувавме во наше време, и тие беа ликови, култни ликови, буквално на мирно им стоевме на тие деца кои беа скроз одлични, кои освоја награди. Сега до едно време кога таквите деца кои се во тој поглед на интелектуален развој надпросечни се омаловажуваат, се подценуваат. Меѓутоа, тоа ништо не ги оправдува овие пориви. Абсолютно. Да убиеш и ова е не дзвоно за тревога, туку е војна, буквално војна, во која што стручни, компетентни луѓе ќе треба да се направат еден собир, состанок на и на министерствата и на буквално на целата на државно ниво, да се видиме до каде одиме, да се преиспитаме, затоа што се почесто сме сведоци на агресивност кај малолетници, децата ни се убиваат пред очи, не можеме да спречиме таа нивна аксиозност и депресија, докаде турка, еве статистиката покажува фрапантни податци, дека секој трето дете пати од нека депресија. Ние сме свесни дека имавме еден траурен ковид период кога беа затворени во своето живеалиште, оставени пред компјутерите. Ова трае и пред ковид. Ние имавме инциденти во Неготино, ако не се лажам, две девојчиња. Имавме игри овде во аеродрома кои текнува како треба да прелипнеш преку прозор и така натаму. И еден момент, например, дури и оние кои што, условно кажано, во тоа наше време беа лоши момци во наводници, не се подсмева со недобриот ученик, со оној кој што е одличен, напротив, дури го штитеа, гордејки се со него дека е од нивниот клас. Што е во главата денеска на
Мислам, на нашите деца. Значи, за да влезете вие на 13 години со 4 молотови коктейли, со 2 пишчови, при тоа пуштате прв молотов коктейл за да се направи, како се, не знам како тоа, да направи дефук, за да не го фата, за да ја заврши тој задачата. Еден месец да седи дете од 13 години дома и да го прави тој план. И никој да не забележи промени во неговото расположение. А при тоа, потекнува од угледно семејство. Добро, угледно семејство, значи, треба да биде функционално семејство. Да. Што се случува со нашите деца? Ние не знаеме што е во главата на нашите деца, тоа е опасно. Ние не знаеме сега о каков ефект ќе предизвика, бумерен, домино ефект. Дали истиот никој... ден имали и во Нови Сад имаше дојава, значи, дека истото ќе се случи, па реагирала полицијата веднаш. Од тоа се плашиме, затоа јавно и не се зборува, и кога има самоубиства, се оградуваме да зборуваме, за да нема потекнување на такви ситуации. Меѓутоа, мора да се зборува интерно. Не може на детето да му се достапни орудија. Значи, едно, било што играчка да снема дома, родителот треба да знае зошто ја снемал играчката, а не таква опасна играчка. Не сакам да лудирам дека, ете, може кажеме некој, па и јас на Шекарична или се занимаваше со стрелаштво, па незините деца не го направија тоа. Да, меѓутоа, ако е достапно оружјето, тоа е веќе голема опасност. Како родителот не забележал дека пиштолите може да ги земе момчето со кое што тој одел на стрелаштво, не видите, тој одел на стрелаштво. Молотови коктели се прават. Значи, сега има достапни мрежи, ја не ги не знам, некој Deep Dark мрежи, каде што имаш буквално инструкции, како што имаш инструкции за рецепт за вас и на торта, така имаш како да направиш молотови коктели, како да се дила дрога. И сите оние криминогени ситуации. Нашите деца може да отидат на такви сајтови и да истражуваат. Значи, ние не можеме да стопираме. Тоа е веќе отидено. Нова ера, нов милион, компјутеризацијата си го направи своето. Меѓутоа, може да се превентира, да се зборува што смеат, а што не смеат. Децава не разликува добро од лошо. И оно што го спомнавме како идеја дека ова е време на кога се буквално се глорифицираат негативните работи. Време на криминалци, на пробисвети, на се оно што некогаш било пример за лошо, сега станува добро и доблесно. Уште пострашно е што на момчето му аплодираат врсници, па и возрастни луѓе на Фейсбук го нарекуваат цар, браво кралј, значи браво царе, го подржуваат во сето тоа затоа што мислел дека на тој начин се одмаздил на тие кои вршеле притисок и булинг врз него. Каде исчезна добрината, каде исчезна емотивната интелигенција која треба да се развива кај децата од најмала возраст, зошто нема сочувство, зошто погрдни зборови. Ви, кој ќе видите и на Фейсбук, тоа е еден феномен, некој може нешто убаво да напиша, никој не го ни регистрира со тие убави зборови. Ема, секој утро се будам се на госпоѓа Нада Према која пишува добро утро, добри луѓе. И става некој слики, интереси, кафе, некој животиња, цвеќе, флора, фауна. Па нема лайкови како што ќе добие лайк некој кој ќе почне со хейтерски вулгарен вокабулар да озборува или да навредува. Сето тоа децата гучат од нас. И генерално не можеме да ги винуваме ни филмската индустрија, ни медиумите, но имаат влијание. Имаат влијание. Ама професорки, сите имаме вина. Да, ова значи, е да системски проблем. Значи, ние сите имаме вина. Но не можеме да ги тргнеме. Да. Зато и треба што... да си признаеме право на себе си дека имаме вина и да видиме каде е проблемот. Да. Дали е проблемот дома, дали е проблемот во тоа што овие партии такви какви што се вработи и шуто и рогато во образовен систем, не може секој да биде воспитувач и неговател, не може секој да биде наставник и професор. Дали е проблемот во тоа што ние најлесно ни на детето да му го подадеш телефонот за да ти бидеш мирен 15 минути? Дали е проблемот во тоа што трчаме сите по таа пуста пара, проклета што ви се рекло, па работиме по 5-6 работи? Или е проблемот во ова што вие го видите, каде што ние веќе не се идентификуваме со еден Кире Лазаров, со еден Новак Джокович, со еден Горан Пандев, туку наша идентификација ни се буквално мафијашки босови, да, кои што некои... брзо стигнуваат до пари. Да, има. Моките на парите го направи својата. Сите сака. Некако изгубија таа просторна интелигенција. Се помалку гледате деца во парк со своите родители, баби, дедовци. Повеќе седат на компјутер или одат. Не бил да бицепси, трицепси со сечење дрва или чистење двор, туку нели мора да одат во теретани. Ги остаревме пред време. Децата ни се старци, не зрели, некако го прескокнавме период на зрење, веднаш стана стари, сакаат на 18 години да возат коли.
се добива дозволи 16 години. Значи, тоа се деца, на децата треба да им се остави детството. Значи, што подолго да бидат деци да се играат, да, не се играат. Ама татко му за да го почести, па што бил многу добар и му купува бе. Тоа се грешки, има време за тоа. Малку нека, нека и тоа возење и таа дозвола за мене е прерано. Председател на Србија каже дека ќе рече дека треба да се реши, меѓутоа е да дава предлог како председател да се намали старосната граница за 12 години, затоа што и децата добиваат еден сигнал дека можам до 14 години да правам што сакам, нема да бидам казнет. Професорки, мислите дека детево го има проучено и тоа го гледа вчера, меѓу другото го спомена, и ако не тврдеше бидеќи ќе види истрагата што е, но го спомена дека може би самиот и самото дете, бидеќи не е вака на слика, е неукусно повторно на социјалните мрежи, се покажа сликава на детево, иако не смее да се појави, меѓутоа, личи ли тоа дете, ако еден месец го подготвувал, дека до тој степен навлегол во тоа, дека тој знае што и да направи, дека нема да заврши во затвор, дека него закон не го факира? Ова допрва ќе се обсервира и луѓе кои се компетентни за ова, ќе направат неговиот психолошки профил, веројатно го живел тој виртуален, паралелен свет, дека може да го направи тој, дека треба да го направи, од неговиот лик не можеме да забележиме ништо, дека е дете кој има некои нагони за убиец. Меѓутоа, ќе се истражува, веројатно ќе се преиспитаат и родителите, и неговите соученици, и учителката по историја, од која што добил единица, бил предходна надправа, значи цел систем, ќе се поврзе за да се види докаде иот треба да биде пример, буквално да после ова, не само што не сме да се дозволи да се повтори, туку треба да се најде начин како да допреме повеќе до тие деца, да видиме дека имаат проблем. Проблемот нивен треба ние да го решаваме, возрастните, тоа се се уште малолетни деца, а не да ги оставиме сами да ги решаваат и тоа на ваков траурен начин. Што е она најитно што мораме да го превземеме ние како чекор? Љубовта. Кон децата, кон не, професијата, кој, значи, кон... Прво, како да им се... Значи, наставник, професор, се плаши да му каже на родител дека нешто не е во ред со неговото дете, не во смисла ментално дека не е во ред, туку дека се однесува недолично. Ако имаш љубов кон својата професија, ти ќе нема да имаш страф да се спротиставиш на кого сакаш за да кажеш дека си во право. Ако го работиш тоа со буквално со посветеност, зошто да се плашиш? Ако гледам дека ништо не е во ред, ќе отидам ќе кажам секаде, ќе разговарам со родителите, со сите упорно. Значи ако работиме површно, тоа е пак ќе кажам поврзано со љубовта, не може да има добар резултат. Ние сме површни во сите работи, сите работи ги работиме како на некој друг да му се случуваат. Немаме време да им се посветиме на децата да разговараме со нив. И со тие оценки се направи циркус, тоа штелување на оценки, па мора скроз одличен, па мора сите петки, сме зборувале колку пати за тоа. Не мора и не треба. Ниту треба децата кои немаат апсолутно скроз одличен успех да се гледат како деца кои не напредуваат или не се солидни. Ние не знаеме на тоа момче што му се случувало ако добил послаба оценка. Некогаш еден погрешен збор на родител, на старател или на наставник може направи травма. Јас знам често кажам дека намуртено лице на едно дете може да му остави травма, а не да му кажеш не е добро, не си се потрудил доволно, си можел подобро. Значи многу често ги критикуваме личностите, децата, а не ситуацијата до кои се доведени. Значи треба многу внимателно. Децата се посебно суптилна категорија. И ова е се резултат на нашата неподготвеност и како систем, и како семејство да градиме здрави луѓе. Здрав човек, значи човек кој знае да се сноси понатаму со сите проблеми, па и со единици, и со слаб успех, и со булинг. Булинг имало и во наше време. Сме се задевале ние, но не вака драматичен, не волку податлив преку како што имаме сега поради интернетот. Дојдеш до дома, ке стасаш, па родителот ке те смири, ке ти објасни дека воопшто не е битно дали си дебел, слаб, имаш клемпави уши или не знам што. Не било, не бил толку форсиран тој култ кон убавината. Сега гледаме дека тоа се поремети. Девојчиња на 18 години веќе ставаат силикони, импланти, сакаат да изгледат како холивудските звезди, што не е добро. Најубавото тело е здравото тело. Децата треба да ги учиме на здрав, на здраво тело, на здравје, на спортски активности. Ке не имаат време за нешто друго ако се ангажираат надвор од училишните обврски. Еве постојано спомнам драмската секција, вечер настапуваме во Kids со децата. Тој е ангажман на децата, каде што може да
покажат што знаат и колку се талентирани, без оглед што немаат некој солиден успех во по другите предмети, на нив им значи моралната поддршка, добрината исчезна. Пак ќе кажам, врв на љубов и на интелигенција е добрината. Ние престанавме да се учиме на добрина, на добар збор, на добри гестови. Лошотијата не навјаса, за жал. Се повеќе слушаме на непријатности, колку на пријатности. Се навикнавме на тие непријатности. Веќе ни доаѓаат како нешто нормално и очекувано. Ова е време да се седне сериозно, да се прават се повеќе дискусии, разговори во училиштата и надвор училиштата, семинари, обуки, како да допреме до тие деца, да ги извлечеме од тој буквално триаголник кој ги голта. Децата не ги голта тој бермудски триаголник кој не можеме да го видиме, ние не го гледаме со голи очи, знаеме дека ништо се случува, не можеме да ги стопираме работите. Да, тоа е системски страдаме. Баш проблем е и тоа постојано велиме системски и прашањето е се од каде да се зафати. Затоа реков дали од дома, дали од школите. Обично например... од дома велиме, првите 7 години се формираат. Меѓутоа не е само дома. Значи првиот дом е нели семејството, вториот е школото, третиот е улицата. Детето треба се пушти на улица. И улицата да му биде едно време дом, не во буквална смисла, меѓутоа децата и од улица учат како треба и како не треба. Кај деца веќе нема социјализација, можеби прегрубо збор, немате емпатија. Сите се на телефоните. Нема врстничка игра. Наше време пак излезат или през града, или на улица, па ставиш два камења, па играш футбол, или играш серва, или не знам. Денес, како наставник, можете да приметите со ваш ученик дека нешто не е во ред? Може кога се разговара и во текот на предавањето, можеш да забележиш кај одреден дел ученици деконцентрација, дека негде се загледа, ништо не значи дека нешто им се случува, може едноставно се може е заљубен, сега е одимено на најубавата варијанта, да. Меѓутоа може да забележиш. Вие сте во специфична категорија на луѓе, мислам средношколци, особено тие трета, четврта веќе се демек ние сме веќе големи, возрастни. Пубертетот е сериозен период. Но веќе прва година, бидејќи тоа е од 8 до 9 во прва година, тука тие се особено машки, бидејќи ние машки не или постојано каскаме заради водност на развојот позади вашите девојчињата. Можете ли да приметите кај може, подолго ако се посветиш на децата, ако ги анализираш, ако ти обрне внимание родител, педагог, психолог, точно знаете тој кога е расположен, што го нервира, што не го нервира. Нешто недостасува и тишината некогаш е најгласна, кога гледаш дека се повлекува. Јас многу повеќе се плашам од интровертни деца, од оние кои не зборуваат и на час, кои се седат изолирано на одмор, отколку оние што врева, што зборува, што се, да речем, условно невоспитани, темпераментни деца. Оние кои што не зборуваат, гледаат одсутно, гледаат низ вас, го приметувате тоа или? Се забележува понекош и таква одсутност, па знам да им кажам каде одлета, тука сум, па да ги вратам. Некош кога гледам дека не ме слуша, значи јас сум веќе монотон издодевна, па менувам, нели, ја менувам плочата, сменувам јас начин на комуникација за да им привлечам внимание. Многу почесто може да забележите дека нешто не е во ред со децата, кога ете со тие драмски проби, како се однесуваат, колку имаат слобода. Значи, може да се забележи детето кога е несрекно, кога е тажно и дете кое е задоволно, кога е срекно. Фрустрирано дете може да приметите? Па, во принцип, сите сме ние фрустрирани. И нас не забележуваат кога сме фрустрирани, или кога знаеме да без причина да вревеме. Значи, секое кревање, интонација и викање, некоја фрустрација лична, кога викаме на нив или тие меѓу себе. Самиот начин на комуникација со врева, со кревање на глас, со навреди е фрустрација. И тоа лична фрустрација. Јас обично знам да им кажам кога некој ве навредува или ве, нареко со погрдни зборови, ве пцуе, не ве навредува вас, туку представата за себе преку вас. Во тој момент нешто со него не е во ред. Значи, многу треба внимателно кога комуникацијата со децата треба да е многу внимателна. Значи, ние треба да сме многу повеќе педагози, воспитувачи, отколку научници или теоретичари или пренесувачи на знаење. Значи, секој наставник, секој просветен работник, кој некој влегува во просветата од забавиште, буквално од градинка, па се до факултет каде што продолжува само образовната функција, мора да ги познава добро децата и да ги сака децата, да ги почитува во сета нивна различност. Дури кога сте најневоспитани, и кога сте безобразни, и кога сте дрски, имаат причина што се
Како изгледа, како изгледа безобразно дете? Па знае обично да јас на себе не сум забележала, меѓутоа меѓу нив комуникацијата може би да безобразни дрска баш така како се нарекуваат со лоши зборови или знаат да се некој начин да се закачат, да се задеваат, но тоа не мора да значи дека секогаш ќе ескалира во тепачка или во нека ситуација. Да. Знаат многу често да се нарекуваат со така некој... Не, мисля во тој ден. Да. Сте се соочили ли со ученик кој што може да ви возврати во смисла што сакаш прави на крајот ќе дојдат моите, секако ќе имам петка? Па јас лично не, меѓутоа знаат понекогаш да се бунат за оценки. Еве да речеме писмени кога работиме, јас ставам меѓу оценки 4 на 5, 5 на 4, 3 на 4, 4 на 3 и секој, буквално секој, можам да му кажам зошто има 3 на 4, зошто има 4 на 3, со факт че сигурните му објаснам и да се смири. 3 на 4, 3 плюс 4 да. Плюс има разлика? Па има така, ово оди веќе на четврка, а основата иде во дневник. Меѓутоа има морална одговорност да ми објаснам зошто има таа оценки, како имаат без оглед што веќе препишуваат повеќето од нив, па може да бидат препишани ке тие устно може да се... Добро, па не ги казнувате тие што препишуваат? Па ја обично немам таква техника да стојам, да се шетам околу нив да ги фатам. Имам еден печат овчичка, која ако го фатам да препишува, го ставам печатот, нели, дека фатам како препишува. Сакам да ги научам да не се учат да бидат шверцери, да им биде срам пред себе и пред мене. Мене ми е непријатно да ги гледам под задникот во джеповите дали препишуваат. Мене ми е незгодно кога ќе го видам дека препишува. Треба него да му е незгодно од мене. Но децата си играат, дури се срекни, се фалат со тоа дека се препишал. Тоа е на стаклена нозе, на нозе оценка. Видно се гледа усно, кој препишува, кој знае. Тоа може да се провери секако. Но тие не треба да се учат на тој модел препишување. Препишувањето турка подоцна кон купување оценки, факење врски или оно што велеме јас заслужи поголемо. Јас ги пуштам да се расправаат за оценка. Значи едноставно влегувам во дебата, зошто има четврка, зошто нема петка. За да на крајот дадеме еден заклучок дека треба да знае малку повеќе, а не да биде со принцип на лигавање или на фаќање врски да добие незаслужената оценка. Нас системот не наметна условување со оценки и оценки со врски. Значи системот со тоа преамбициозност дека мора секој да заврши гимназија и дека мора да има скроз одличен успех за да се запише во гимназија. Не треба да има, тоа сме го зборувале повеќе пати, треба процент на и на доволни, на добри ученици да се запишат во јаките гимназии, па нека се борат. Мотивот ке децата не е еднаш за секогаш, еднаш одличен за секогаш одличен. Тој варира и се менува. Не мора да има сите амбиции да бидат нели доктори на науки или не знам да ги има сите петки. Значи сме го зборувале ова многу пати и ета ни се врати, пак е поврзан случајот со оценки. Пак е поврзано со гнев поради недоволна оценка. Задевање на децата за тоа што ученикот бил солиден. Значи, пак е поврзано со оценувањето и со оценките и со погрешно поимање на, на представата за некој ако учи дека е штребер, бубалица, дека не треба да го прифатат другите кои помалку знаат. Комплексот на послаб учење на полошо знаење од некој друг е фрустрирачки. Значи, треба детето биде релаксирано двојка, двојка, заслужена двојка, нека е жив и здрав. И тројките и двојките со оценки. Единицата е оценка која треба во моментот да се поправи. Значи, ја добива и веќе утре дента може да се поправи и да едноставно таа единица да биде минато, а не причина за трагедија. Останувате во студиото Татјана Алексич, наставник, професор во Средното училиште Радио Овчински Корчагин.